Со цел зачувување на културното наследство и традицијата, како и развој на културниот туризам и заживување на старата битолска чаршија. Утре вечер со почеток во 20 часот ќе се одржи 10-тото јубилејно издание на Фестивалот на музика и традиција Локумфест. Името на фестивалот е земено од стариот трговски еснавски обичај и на граѓаните во Битола со локум и со кафе да се почести комшијата и добронамерникот. Ова е фестивал кој се труди преку изложба на стари фотографии. Изминатите години имавме изложба на преку 30 инструменти, стари инструменти кои за секој за себе има историја. Да ја раскажеме приказната на Битола, каква што била порано и каква што е денеска. Значи, ние зборуваме за едно колективно паметење кое е многу битно и суштинско за нас. Значи, това не е обичен фестивал на музика, туку затоа се вика музика и традиција, затоа што новиот фестивал многу битолчани ги изнесоа на виделина, само за како куриозитет, скриените предмети, артефакти што ги чуваат како семено наследство и богатство по своите домови кои не можете да ги најдете во музеите. Годинава иако е 10-то јубилејно издание на фестивалот, организаторите велат дека не се во можност финансиски да направат богата програма. Заради тоа годинава фестивалот ќе трае еден ден, ќе започне со саем на ракотворби, а ќе продолжи со настап на староградската група Прва Севда и групата Етно Трип од Словенија. Друштвото е присутно на секој Локумфест. Ние ви се заблагодаруваме затоа што имаме тука многу ракотворци кои работат рачни работи и многу други дејности со кои учествуваме на Локумфест и сакаме да допринесеме за да биде веселбата уште поубава. Фестивалот на музика и традиција Локумфест, иако првично беше замислен како етно или фестивал на светска музика, во изминативе години израсна во манифестација чија крајна цел е заживување на старата битолска чаршија, како важен културно-историски споменик од османлискиот период и простор на кој се вкрстувале различните култури и етноси. Инаку изминатите 9 години на фестивалот настапија преку 45 групи и ансамбли од Македонија и светот.